Никола Мицевски, пратеник и координатор на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, е член и во новиот извршен комитет на партијата. Мицевски во тимот на Христијан Мицкоски е во континуитет од 2018 година, уште во опозициските денови. Мицевски важи за човек со исклучителна доверба кај Мицкоски и партиските аналитичари за него велат дека е еден од архитектите на изборните успеси на партијата, но и на партиската структура. Со новиот мандат, Мицевски испишува исклучително богата партиско-политичка биографија, бидејќи тој во собранието пратеник е веќе 12 години и е меѓу најдолговечните во историјата на македонскиот парламентарен живот. Меѓу политичарите важи за умерен, флексибилен и кооперативен политички соработник, не само во неговата партија, туку и со останатите партии. Вечерва претседателот Христијан Мицкоски ги објави имињата на останатите членови на извршниот комитет, кој брои 29 членови. Ново е тоа што веќе не постои функцијата потпретседател, односно партијата ќе функционира со претседател, генерален секретар и извршен комитет. Она што е исклучително важно за Штип, а е сврзано со неговата пратеничка активност, е фактот што тој за овие 12 години на Штип преку амандмани и други законски форми му обезбеди повеќе од 1 милион евра.